Трајан Ѓоргиевски и Кире Кирковски од битолското село Логоварди се едни од многуте земјоделци кои добија нова механизација за своите земјоделски стопанства. Ѓоргиевски доби помош од програмата 50-50, додека пак Кирковски е корисник на средства од ИПАРД програмата. Јас сум земјоделец, чисто земјоделец, со 6,5 хектари земја, моја лична земја, друга немам земја, не работам со ќирија, мислам, и ќе ми се обнови возниот парк, тоа е тракторите, тракторот, бидејќи мојот е прилично стар. Прилично стар. Сега со овој нов, мислам дека и производството ќе ми биде поголемо. Имав аплицирано за Ландини во ИПАРД програмата, со благодарение на агенцијата за собирање на документите, ми одобрија Ландини во ИПАРДот и во понатамошно аплицирање на програмата на ИПАРД, на 50-50, пак ќе соработувам со агенцијата. И двајцата благодарни на Агенцијата за поттикнување на развојот во земјоделството за помошта која ја добиле при собирање и средување на потребната документација. Велат дека и во иднина ќе се обраќаат во агенцијата за најразлични прашања. Ние како Агенција за развој на земјоделството им помагаме на земјоделците, односно им ги изработуваме техничките предлог проекти, доколку инвестицијата е до 50.000 евра, односно доколку инвестицијата надминува над 50.000 евра, ние им изработуваме деловни планови. Владините мерки, популарните рурален развој и која е популарно наречена 50-50 и млад земјоделец се доста застапени и луѓето се заинтересирани во Битола за аплицирање за таа мерка. Како што слушнавте од претходниот говорник, значи, ние му помагаме за таа мерка 50-50 или рурален развој, бидејќи прв пат оваа година беше аплицирањето електронски. И затоа моравме ние да ги воведиме луѓето или фармерите како е пристапот и пријавувањето за таа мерка. Од година во година интересот за програмите се зголемува. Работната единица на Агенцијата за поттикнување на развојот во земјоделството во Битола изработила повеќе од 300 апликации за програмата за рурален развој и околу 150 од програмата за млад земјоделец.